годинава само за плати на буџетарите, администрацијата ќе се потрошат повеќе од 420 милиони евра. Трошоците на буџетот по овој основ растат, според експертите, поради две причини. Се зголемува бројноста на администрацијата и висината на платите. Во меѓувреме владата објави дека во јавниот сектор се вработени 128 000 луѓе. Но дали ја имаме вистинската слика за бројноста? Во меѓувреме судската администрација го заврши тридневниот штрајк. Се крена против законите кои требаше јавниот сектор да го ослободат од партиски и политички спреги, а да го зајакнат столбот на професионализација. Но дали во пракса примената на законите заглави? Наша тема – Европски закон и македонска реалност. Можна ли е департизација и деполитизација на администрацијата? Кој дал мандат на администрацијата? Каква ќе биде администрацијата зависи од целокупните обштествени влијанија. Како ќе се оценува? Како ќе биде наградувана? Кај нас имаме премногу докази. Многу е видливо дека ја политизиравме до немајкаде, ја партизиравме администрацијата до немајкаде. Она што го работите да биде формулирано во конкретни задачи, конкретни постапки за да знаат луѓето што добиваат од вашата работа. Сумите за плати во буџетот растат. Годинава повеќе од 420 милиони евра за администрацијата. Вработување во јавен наспроти приватен сектор. Каде е Македонија според бројноста на административниот апарат во однос на земјите од регионот и Европа? Има ли начин, механизам да се заштитат вработените во јавниот сектор од политички и партиски влијанија? Мои соговорници, почитувани гледачи на овие теми, се универзитетските професори Јован Пејковски, Леонид Наков, како и Методија Димовски, поранешен генерален секретар во Агенцијата за државни службеници. Одиме со ред. Наградна игра на Елит Кафе. 300 дена, 300 машини за перење. Секој ден по една и многу други награди. Отвараш, уживаш и машина за перење добиваш. На здравје кафе со Елит Кафе. Браво премиум! И годинава ќе ве изненадува со бројни награди. По пакувањата од 500, 200 и 100 грама. Повторно ве очекуваат неверојатни 365 LED телевизори. Добитници. Георгиева Елена Битола. Нушевски Јован Скопје, Нифовски Ниазија Дебар, Иванова Цвета Виница, Баловски Тони Луково, Билевски Миле Скопје. Секој ден телевизор, керамички тави, гезвиња, тенџериња и многу други вредни награди. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво премиум! Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мир на ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Целата куќа ќе биде до 39% поблескава и почиста, бидејќи купивте средства за чистење Ajax. За ручек ќе приготвувате 17% повкусен чаден лосос Томекс со прилог млада пченка Томекс со 20% намалување. Леќе или Орис Агротип до 13% намалена цена. Идеална комбинација со овој ручек ќе биде вино тиквеш со 11% намалена цена. За вечера ќе правите крем салата. Покупувате Павлака Идеал шипка со специјална понуда 3+1 гратис и 25% намалување. Веро, се на едно место. Земи VIP комбо и доби се во едно. Телевизија со најмногу HD канали, интернет, фиксна и мобилна линија за најдобрата цена од само 1199 денари месечно. Јавете се и нарачајте.
Повеќе за вас. VIP. После многу години се сретнавме во еден супермаркет. Само еден поглед беше доволен за повторно да се разгори искрата меѓу нас. Признавам, таа е мојата слаба точка. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Продолжуваме со дебатниот дел, почитувани гледачи, како што веќе најавив, мои соговорници вечерва се универзитетските професори Леонид Наков, добре дојдовте. Поканата. Професорот Јован Пејковски, добре дојдовте. Благодарам. Методија Димовски, поранешен генерален секретар во Агенцијата за државни службеници, добре дојдовте. Благодарам за поканата. Дали имаме администрација која што е сервис на граѓаните, одговара на задачите како што велите за кое е платена? Е деполитизирана, департизирана, ефикасна, доволна на број за да може да го сервисира граѓанството. Прашањето за администрација. Да, прашањето за функцијата на администрацијата во суштина е прашање за третманот кој што така наречените поддржувачки дејности во едно општество го имаат кон развојот на бизнисот и кон развојот на квалитетот на животот на населението. Ајде сега тоа некако со поедноставни зборови да го кажаме. Да. Имаме или немаме таква администрација? Во континуитет во Република Македонија прашањето се третира од стоелиште на волуменозноста, односно стоелиште на обемот, а многу повеќе анализата треба да се постави од стоелиште на ефикасноста, односно дали таа испорачува резултати. Сега ќе одам малку поконкретно да видиме кои се оние очекувања кои треба администрацијата да ги испорача. Република Македонија заедно со уште 12 држави е составен дел на Сигма програмата, сообразно која реформата се темели на критериумите за ефективност и ефикасност на администрацијата и во овој поглед многу јасно се истакнати критериумите кои што треба да ги исполнува секој припадник на администрацијата во Република Македонија. Тие критериуми се таксативно определени, значи доверливост, предвидливост, понатаму транспарентност и отчетност, менеджерски и технички способена да одговара на функциите, понатаму поседување на организацијски капацитет, финансиска стабилност, во сериозна мерка прашањето на независност е овде нотирано, и последното е се разбира придонес кон квалитетот на граѓанството. Дали можете едноставно да ми одговорите, дали сите овие години кога квантитативно ние зголемивме администрацијата и бевме сведоци дека беа спроведени серија на реформски зафати, дел од нив ете беа контроли на административните работници, па беа вклучени граѓаните преку ние купчиња лайк, дислайк, да ги оценуваме на лице место, на самото место. Дали ние можеме да кажеме дека имаме ефикасен, департизиран и деполитизиран јавен апарат? Ве молам само кратко за да оставиме простор значи, на ова тема. Абсолутно не. Абсолутно не, со оглед на фактот што потребата од определување на квалитетот на работата на администрацијата подразбира и реално зголемување на квалитетот на она што тие го испорачуваат како услуги. Тоа значи, не можеме да бидеме среќни доколку граѓаните за определена услуга од администрацијата чекаат многу долго време, не можеме да бидеме среќни доколку документот кој го добиваат не одговара на потребите кои ги поседуваат граѓаните од определен формат и содржина на податоците. Не можеме да бидеме среќни што добар дел од администрацијата нема патека на развој во својата кариера. Тоа значи се примаат на едно место, па понатаму се префрлаат на други места и други министерства. Не можеме да бидеме среќни што нема усогласеност на бројот на членовите во администрацијата со трошоците кои тој сегмент на администрацијата ги повлекува во бруто домашниот производ на Република Македонија. За илустрација овде има сериозна индикација во делот на здравството, во кој што средствата кои се употребуваат се под секој европски просек кој што е потребен за ниво на здравствена заштита и така натаму. Професоре Пејковски, имаме ли ефикасна, деполитизирана и департизирана? Малкува прашање веќе со години се поставува, но сакаме една оценка едноставно. Прашањето е концептуално. Прашањето оди кон тенденција на идеализација. Имаме ли некаде во светот идеална администрација? Има ли некаде идеална состојба?
Ние, кога ги едуцираме студентите под економија, велиме, мора да сватат што е совршена конкуренција. Совршена конкуренција има само во учебниците по економија. Тоа е теоретски модел. Така е, теоретски модел. И овдека, сваќањето на идеална администрација, некако, без никакви други влијанија, идеална замисла која што ја нема никаде. Мора да сватиме дека администрацијата има неколку сегменти, и политички, и правен, и економски. Има администрација која што е чисто политичка, да ве подсетам, председателот на ЕСАД доаѓа со 26.000 луѓе и кога си оди, сите си одат до него, со него си доаѓаат други. Значи имаме чисто политичка администрација, имаме администрација која што е по систем на постојано вработување, мерит систем, градење на кариера, и администрација која што има делумно и едно и друго влијание, а е вработена по законот за работни односи, како кај нас или во други држави. И оттаму кога правиме компарација каква е администрацијата, таа сама по себе е диверзифицирана, различна, зависно од функциите што ги обавува. Се согласувам со професорот дека многу е важно какви услуги дава. Каков е квалитетот на задачите што ги прави администрацијата, не е сила сама по себе. Таа е во функција на општеството, таа ги дели состојбите и сликите што се случуваат во општеството и влијанијата и на политичкиот систем, и на економскиот, и на образовниот, и на сите други подсистеми кои што влијат, како се обликува функционирањето на оваа многу важна структура, велам многу важна, затоа што пак од неа зависи каков ќе биде обликот на она што се нарекува институции, дали институциите ќе имат капацитет да ги воведат своите функции, дали може да градат политика, систем, правен сегмент, прописи кои што ќе бидат функционални. Знаеме, администрацијата има понекогаш и креативна улога во градењето на одредени политики. Не во донесувањето. Донесувањето е функција на политичките органи, но во овој случај предлагањето, спроведувањето, извршувањето, менаџирањето, се се тоа прашања кои што администрацијата мора да ги обавува, а за да ги обавува, мора да биде обучена, оспособена, едуцирана со принципите што ги спомна професорот, како да биде верна на оној што и дал мандат. Некој дал мандат на администрацијата, од тому, каква ќе биде администрацијата, зависи од целокупните обштествени влијанија. Како ќе се оценува, како ќе биде наградувана, исто така може да се разликува од неколку аспекти. Мора да се направи прецизна и длабинска анализа на сите овие аспекти за да дадеме одговор на поставеното прашање. Иначе, ако сакате да ви кажам, останува прашањето. Дали граѓаните се задоволни од администрацијата? Дали се вршени сондажи? Дали се вршени испитувања? Има различни оценки. Различни се оценките, да речеме, за државните службеници, други се оценките за јавниот сектор, едни се за образование, други се за здравство. Правени се сегментирани оценки за видот и типот на услугите и оттаму задоволството мора да се оценува врз основа на конкретниот тип на администрација и конкретните услуги што ги дава. Убаво теоретско влагање, тоа така во светот, да. Едно шареноликост, меѓутоа ние овде кога зборуваме за еден конкретен проблем, а тоа е константната забелешка како што и професор Наков истакна од Брисел, дека ние политизираме администрацијата, дека нашата администрација веќе почна да ги заменуваат и термините, не политизација, туку партизација. Значи, зборуваат за споеност на државата со партијата и така, тоа е проблем. Во теоријата ние можеме да одбереме и веројатно е одбрана, кога ги погледнете законските овај одредби кои ја регулираат оваа материја, ќе видиме дека сме одбрале некаков концепт, сме го поставиле на хартија, меѓутоа во пракса не функционира. Мислам дека во суштина ни недостасува нешто што Германија, например, го направила со првиот устав на Вајмар, и ќе цитирам тамо, тие запишале во уставот една ваква одредба. Државните службеници ќе бидат службеници на општеството, не на партијата. Сите државни службеници ќе имаат гарантирана слобода на политичко мислење и слобода на здружување. Овие слобода и права се тие кои што нацистичката партија ги злоупотреби, ги узурпира, и видовме што случуваше во Германија во тој период. Кај нас имаме премногу докази, премногу е видливо дека ја политизиравме до немајкаде, ја партизиравме администрацијата до немајкаде, и веќе никој не ни верува дека убавиот закон и овој постоечкиот, кој што не се разликува премногу од оно што беше напишан во од она материја која што беше обработена во законот за државни службеници, освен што се сменети одредени подсистеми, на пример системот за оценување, не ни верува дека е тоа така, не функционираат во пракса. Клучната забелешка не е дека законот е лош, не е дека не го применуваме. Значи, не постои примена на закон. Вие рековте, немаме
оценки колку тие се ефикасни, колку се ефективни и така натаму. Не постојат механизми. Последниот извештај од Брисел за напредокот на Македонија вели не постојат механизми, вградени механизми за отчет, за одговорност. Значи, отчетот подразбира да кажете вие како ги трошите парите, зашто сте ги трошиле, колку е тоа ефективно. Не само да кажете, направивме ова, треба да кажете... Па тоа е целта на Сигма програма, да. Тоа е 7 елементи, а се преточат во критериум. Така е, така е. И Сигма со своите начела кои што ги усвои Европската Унија минатата година... И ОЕЦД. И базирани се на ОЕЦД, да. Значи, сега имаме ние една нова комплетно страница во начин на кој што Брисел ќе оценува администрацијата, бидејќи од Брисел законодавството го апроксимира, меѓутоа за администрација не постои законодавство. Значи не постои европски аки кој што треба да го апроксимираме, да го прилагодиме нашето законодавство. Нема начин како да изменат колку ние напредуваме. Врз основа на што? Кои се тие бенчмаркови кои што порано ги поставил? Врз основа на што ги донесоа тие оценки за политизацијата? Сега, од минатата година, значи постојат начела и насоки, утврдија минатата година, да. Кои што се во 6 групи, во 6 области се издиференцирани тие начела, во секоја од овие области има различен број на начела. Една од тие области е јавната служба и управувањето со човечките ресурси, во која што има 7 начела. Веќе ги спомнаа професорите да не се повторувам. Врз основа на кои ќе не оценуваат. Лани направи Сигма, значи Сигма ангажирана од Европската комисија, доаѓа тука и не оценува каква ни е состојбата во одредените сфери. Во сферата на државната служба, но на јавниот сектор, направија почетна позиција, врз основа на овие начела. Тоа е бенчмаркот, врз основа на кој сега војнија ќе не оценуваат. Сега ќе дојдат март-април, повторно, да видат до кај сме стигнале во однос на Лани. Колку сме спровеле од она што како препорака беше дадено и во последниот извештај од ноември од Европската комисија, но и во спроведувањето на препораките од извештајот на Прибер, кој што содржи одредени сегменти, како што спомнав, и во делот на судската служба. Така да нас во суштина ни недостасува спроведување на законите. Јас постојано велев, најлош да е законот, ако го спроведувате, нешто ќе се случи со него, ќе има некаков ефект. Меѓутоа, ако вие пишувате закон само за да го имате и да дојде некој да ве оцени, имате закон за административни, имате штикла, добро е, и поминувате понатаму без да направите било што, тогаш имате проблем. Нас, разговорите кои што ги објавуваше опозицијата минатата година, ни обзнанија страшен факт. Значи, џабе закони за вработување, џабе мерит базирано вработување, одлично напишено во закон. Од процедура до детал, пререгулирано дури. За мој вкус, пререгулирано, не мора толку. Меѓутоа, во пракса не функционира, затоа што однапред се знае дека Станко Петко ќе седне на одредена столица и ќе извршува одредена јавна функција. Тоа не е во ред. Тоа е проблемот и тоа се нашите предвизици кои што треба да ги надминеме. Не да го регулираме. Регулацијата е тука. Оно што минатата година Европската комисија ги утврди, што ќе биде основа за оценувањето на владата во третманот на администрацијата, незините ефекти, се темели на 6 елементи, меѓутоа треба да ги преведеме на јазик за да можат граѓаните, сите оние кои се вработени чиме таа администрација, да им биде многу појасно. Прво, дали има јасно на секој дел на администрацијата која е нивната стратегија преточена во акцијски план и понатаму во програма за поедноставување на управата? Што тоа значи? Она што го работите да биде формулирано во конкретни задачи, конкретни постапки, за да знаат луѓето што добиваат од вашата работа. За да не се случи реформите да бидат повеќе во административниот дел на министерствата, отколку во карактерот на нудењето на услугата. А втората работа, што е многу значена, потребно е да се определи патека на развој во кариерата. Тоа значи, за секој вработен во системот на оценување, потребно е да се знае какво е вложувањето на таа институција, министерство, понатаму институција од областта на здравството, образованието во него, бидејќи тој нема да ги развие своите вештини, способности, квалификации, доколку се препушти на само на секојдневното извршување на задачите. Трето, дали постојат така наречени заеднички административни функции, тоа значи да ги користат сите елементи на администрацијата, а не да се дуплираат секаде и практично да правиме на секаде паралелни функции и непотребно тоа подразбира вработување.
Само ве молам, додека ние овака го зборуваме фино, све спакувано, како што вели методија регулирано, со регулација, со све, во пракса што имаме? Во канцеларија нема доволно столчиња за да седнат вработените. Дали воопшто ние имаме европски, светски пример на административци што земаат плата од буџетот секој месец, а седат дома? Имаме ли воопшто такви примери негде? Познавате ли еве како наука, како професори Димовски? Знаете што, најтешко ми е кога ми поставуваат прашање на кое очекувате рационален одговор, а станува збор за ирационална ситуација. Значи, нема таков пример, мислам, не постои таква лудост негде во свет, некој да зима, не во администрација, никаде. Во приватен сектор дома не ви даваат, ако нешто не завршите, не ви даваат соодветна награда. Значи, ние нашите деца ги наградуваме соодветно како стимулација и така натаму, како мотивација да направат одредени работи. Значи, тоа е компензација за нешто. Парите се за тоа. Ние, вистина е дека имаме такви ситуации да со години наназад, ако го отворите буџетот, има буџетска програма, владина посебна, која се вика К5, во администрацијата, популярно си ја велат К15, во која што ќе видите многу пари. За оваа година, ако не се лажам, околу 600 милиони денари. Над 10 милиона евра. За правична застапеност. Тоа се платите на луѓето кои што се вработени во секретаријатот за рамковен договор, за спроведување на рамковниот договор, и не се се уште распоредени. Никој не сака да ги земе. Сите кукаат дека немаат доволно службеници, а ваму имате огромна бројка на службеници кои што седат и чекаат некој да ги ангажира. Во меѓувреме државата ги плаќа. Всушност ние ги плаќаме народот. Тоа не е врз. Тоа го нема никаде. Тоа е сериозен проблем кој што за жал ни една администрација еве наназад 15 години како веќе спроведуваме рамковен договор, не успева да најде начин како тоа да профункционира. Сега со овој последен закон за административните службеници направена е методологија за правечната застапеност со која што уште во процедурата на вработување, односно во процедурата на планирање на вработувањето, бидејќи секоја институција мора да подготви годишен план за вработување, ќе треба да се обезбеди и справедливост на ова начело, уставно начело на правечна застапеност, па ќе видиме како ќе профункционира. Мислам дека се уште немаме доволно како да кажам искуствени показатели кои што ќе ни кажат дали законите од минатата година кои се стапија на сила, еве година дена веќе помина како се применуваат, ќе донесат некакво подобрување не само во сегментот на подобрувањето на правечната застапеност, но и во сегментот квалитативно... на да. Значи имаме многу аспекти кои што треба да се проверат како тоа во пракса ќе функционира, вклучително платниот систем. Една од големите забелешки е се уште неусогласеноста на платите на ниво на цел јавен сектор. Единствениот закон кој што има направено платен систем беше Законот за државни службеници, кој што и ден денеска функционира. Преземење и во законот за судски службеници, иако е едно од прашањата кои што штрајкувачите овие 2-3 дена го истакнуваат, значи ги бараат своите 5% кои им биле ветени минатата година, но бараат и покачување. Јас се обидов малку да погледам што пишува во законот за судски службеници, дали постојат некакви разлики со законот за административни службеници во однос на бодовите кои што се алоцирани на одредени позиции. Нема разлики. Да, бодовите се различни, негде е 612, ваму е 610. И така натаму, вредноста на бодот се утврдува од владата. Владата утврдува идентична вредност на бодот за сите. Према тоа, службениците во судството, значи во судскиот дел на власта, треба да бидат идентично наградени за иста количина и иста тежина на работа како и било кој друг службеник во било која друга област од јавниот живот. Тоа е поентата на правично наградување на јавните службеници, условно да кажем, односно на вработените во јавниот сектор. Така да, тоа нивно барање и не сум сигурен дека ќе издржи до крај, но останатите барања секако заслужуваат соодветно внимание. Мислам дека доволно добро го имаат образложено и минатата година. Имаат подкрепа во извештаите што доаѓаат од Брисел, од забелешките од тамо, така да мислам дека треба да им се обрне внимание многу повеќе. Професоре Пејковски, дали имаме такви примери? Се враќам на претходното моје прашање, каде што се седи дома, а се зима плата. Чи имаме состојба која што е последица од конфликт од 2001 година. Рамковниот договор предвиде таква состојба. Цената на мирот, стабилноста и безбедноста се покрива и со еден ваков елемент.
Колегата каже законот е донесен добар, ама не се справедува. Колега, сега е донесен закон. Како да ги видиме оценките кога образците за оценување сега се појавуваат? Дозволете да докажам, не ви упаѓам, јас ве слушам добро. Четврта година воведено во државната служба. Оценувањето на база на новиот закон сега што се донесе и каде што се воведени точно нови принципи, не е проведено. Започна, но се одложи од одредени причини и остана да се спроведува моделот на 360 степени врз основа на ново појавените образци. Ги има на веб страницата, транспарентни се, како се оценува и кој кого го оценува. А што се однесува до потребите, до она што ние го велиме, каков е квалитетот на администрацијата, како таа ги задоволува потребите на граѓаните, не е само теоретско прашање. Суштината на нештата е тоа. Иначе, видите, колегата добро спомна, аки комунитер, значи придобивките на Европската Унија, нема дефиниција на единствен принцип и законодавство дека мора да биде исто во европските држави. Секој систем е различен. Имаме републики, монархии, држави од различен тип на уредување, кнежевства. Секој систем гради своја администрација спрема собствените потреби. Да не заборавиме дека администрацијата е широк сегмент. Администрацијата мора да испорачува услуги. Ако зборуваме за услугата или квалитетот на безбедноста, зборуваме и за луѓе вработени во безбедностниот сектор. Тој чини пари. Тој е скап производ. Безбедноста е производ. Некој мора да го одржува. Исто како што и администрацијата мора да произведува услуги од типот на задоволување на барањата на луѓето. Законски е уредено прашањето дали може подобро? Да. Како? Само со барање на решенија кои што ќе значат квалитетно менаџирање на луѓето. Едукацијата, го спомна и професорот, принципите на работење, а мотивацијата мора да дојде и преку наградувањето. Наградувањето ние малце го елаборираме затоа што администрацијата очекува да биде наградена за тоа што го работи. Прашањето е каков е квалитетот на труд? Администрацијата се бара да има софистицирани знања, поготоа сегашни техничко-технолошки, информатички, комуникацијски технологии, бара и софистицирано, специјалистичко и субспецијалистичко знање во одредени струки. Тие струки и знања бара да бидат платени. Решението на администрацијата во суштина е надвор од администрацијата. Оно што сметам дека представува индикатор на добра администрација, представува подобрување на односот на административните службеници визави активната работна сила, бидејќи ние сме сведоци дека огромен број на држави членки од Европската Унија многу внимаваат каков е тој однос, односно таа пропорција. Кај нас бројността на администрацијата е 18% од вкупниот број на активната работна сила согласно 18% е последниот податок, така е. Мито оно што е значено е дека тој податок, на пример, треба да се свртиме кон државите кои што се во процес на реформи. На пример, во Србија тој процент изнесува кога ќе ги вклучите сите функционери, сите застапници, сите членови на собранијата и така натаму, изнесува не повеќе од 10%. Ние, и сега внимавајте, Србија веќе отпочна соодветна реформа, во сообразно со која оваа година само по основ на така наречени релативно одвижни, тоа значи луѓе кои биле поставени на работни места за кои немало потреба од нив, а такви се оние кои вие ги отворивте, дали имале столче или немале столче, сепак луѓето треба да бидат доблесни и да не се пополнуваат работните места ако нормално треба да ја работат еден или двајца, сега ставени 4 или 5 заради одредени надекономски критериуми, односно тоа се најчесто политичките критериуми. И сега, целта на Србија за илустрација за до 2018 година е за 15% да го намали бројот на собствените членови на администрација. За илустрација, оваа година, заедно со оние кои природно ќе одат во пензија и оние кои ќе изгубат работата, 20.000 луѓе ќе го намалат. Значи, тоа се чекори. Или, например, Словенија во својата реформа за... Ние бевме со овие држави заедно во составот на Југославија. Словенија има собствена програма за реформа на администрацијата, која е 5-годишна. И во таа програма задачата на вработениот што се очекува да достигне како квалитет на она што го работи, му се утврдува на ниво на 2 години, а не му се менува секојдневно со промена на политичката номенклатура.
или ние сакаме да ги следиме европските насоки, а владата не ги следи определбите дека не треба да се врши трансформација на статусот на вработените од привремени во постојани, што редовно се случува пред изборите и случајно тогаш има најава за зголемување на, платите во администрацијата. Значи, овие аспекти доволно говорат за нашата свесност дека фокусот треба да го дадеме на развојот на бизнисот, односно да го зголемиме бројот на вработени лица во оваа држава, за да може членовите на администрацијата некој да ги финансира. Впрочем, погледнете ги тенденциите. Расте бројот на, пензионерите, расте бројот на администрацијата, да, па ние ќе се, претвориме да, во општество, пензионери, да, ние ќе се претвориме во општество што има голем товар вработениот. Да. Ако може да се вклучам во ова дискусија околу бројките, значи прашањето за обемот на некоја администрација се уште не го одговорил никој, колкава треба да биде. Значи нема јасен параметар да каже добро, за вас треба толкава администрација. Сите анализи што се прават покажуваат многу различни бројки, кои што зависи што наспроти што ги анализирате, работите, дали во однос на население, дали во однос на GDP, дали во однос на вкупно вработени, дали во однос на работоспособно население, дали во однос на активно население, дали во однос на трошоци, да, дали во однос на приходи и така натаму. Меѓутоа, едно е збунувачки. Да речеме, Норвешка, Шведска, Финска се држави кои што се високо развиени, каде што секој логично очекува дека имаат мали администрации, мал јавен сектор. Првиот проблем е дефинирање на опфатот, да, што е јавен сектор. И тоа е едно од, првите начела кои што треба да ги следи Сигма со, воведувањето на нов систем. Значи, што е јавна администрација, колкав е тој опфат. Ако тука ги, децентрализирани и здравство, како што треба, и образование, така и социјала, и одбрана, и тајните служби, и така натаму, тоа се е јавен сектор, бидејќи го плаќаме директно или индиректно од буџетот на, државата. Во таков случај, Норвешка и, Шведска имаат над 30% од вработените им се во јавниот сектор. Еден Сингапур има само 7%. Македонија, за жал, не можеме да ја процениме. Ако вие кажавте 17,9%, и тоа е веројатно единствениот показател кој што вака статистички е официјален, меѓутоа јас се сомневам и во едната и во другата бројка, уште помалку не знаеме ни колку жители имаме во државата, тешко е да направиме анализа. Но тоа е посебен проблем, но, тоа што во однос на оваа бројка за Србија не е 10%, освен ако не се однесува на некој тесен опфат на државната служба, бидејќи според официјален податок на ИЛО, меѓународната овој организација за труд, Србија има 31% вработени во јавниот сектор во однос на активното, односно вкупното работоспособно население. 31%. Во однос, на активното работно население. И сега се делат на две категории, можам и конкретно да ви кажам. Тоа е вториот квартал од 2015 година. Едната категорија, која што ги офаќа така наречените јавни службеници, она што предходно оговоревте, е 6,54%, а втората категорија во која што влегуваат платени функционери, во Србија тоа е посебна категорија, да, значи платени функционери, законодавачи и така наречени административни работодавачи, е некаде околу 3,4%, значи вкупно доаѓа 10. Но внимавајте сега. Ако тој процент е 10 во однос на активната работна сила, еве да компарираме колкав е бројот на администрацијата визави незиното население, за да видиме каде се движиме како тенденција, еден од параметрите што нели може да ги анализираме. Значи во овој поглед Србија е малку над, процентот во однос на македонското население. Се разбира, ние сме теоретски случај, бидејќи немаме попис овакво и, зборуваме според последниот, попис. Значи, ние сме 6,2, а Србија е веќе на нивото од 6,5%. Околу бројки бе мола малку да се вратиме, пошто ќе немаме време кај нас. Професор Пиковски, ве сакам со вас да почнам. Последната бројка што беше објавена од ресурното министерство во 128 000 како број...
Да, ситното не го рачунаме тие, останатите 500. Како администрација, вкупна бројка, министерката во ова студио во интервју за нашата телевизија рече дури има намалување во споредба со минатогодишното или претходното некое последно мерење. И одразували оваа бројка реалната состојба со бројноста на администрацијата. Во меѓувремене ли бе објавени каталозите, регистрите, она што беше се според тој нов закон за администрација? Па можам да кажам дека тоа е реална бројка. Ја имав таа случајна среќа да учествувам во правењето на каталогот заедно со други колеги и навистина тоа е една рамка која што веќе дава слика. Ако досега имаше нејасни позиции, нејасни слики, што се и какви струки, занимања, квалификации, образование се опфатени, имаме сега една многу почиста слика. Не може да не веруваме на институција која е надлежна за тоа и ја води евиденцијата и е одговорна за администрација. Значи Министерството за информатичко општество и администрација на веб страната го има објавено тој податок и е расподелен по одделни структури кои категории работници се опфатени и како се опфатени. Само за тоа веќе Република Македонија има официјален податок за оваа бројка на работници. Од друга страна, парите се без милости. Следете го, исплатата на обемот на средства за плати во буџетот ќе се совпадне со бројката на лица кои што се евидентирани во оваа категорија. Буџетот, да ве подсетам, 25 милиарди од купните средства издвојува за плати на годишно ниво. Тоа би било 423 милиони евра, мислам, за годинава ставка плати и придонеси. Значи таа категорија лица се сервисирани со задача да обавуваат функцијата на државата. Администрацијата мора да биде платена за да државата ги обавува своите функции. И оттаму евиденцијата, каталогизацијата, правењето на нови закони се е резултат на една обемна реформа базирана на стратегија на јавната администрација. Значи ние зборуваме сега, но мора да се вратиме наназад. Ова е еден долг период на реформи кој што навистина е прилично обемен и треба да води кон нова ситуација во домерот на вработувањето и во домерот на градење на администрација базирана на професионален однос, базирана на категоријални поимања кои што ќе значат администрацијата е струка, занает. Да се разбереме и така да гледаме, затоа што луѓе кои што се обучени, се посветени, го поминуваат целиот живот во таа администрација и такако знаат како таа функционира. Често пати се вели која е душата на администрацијата. Може да не зборуваме за бројки, но за сето тоа стојат луѓе. Тие луѓе се сепак креативни и способни, да ве подсетам, одделни држави. Јавно признале дека својот напредок го должат на добро обучена и мотивирана администрација. Јапонија тоа јавно го призна, царот даде награда, признание, и со самото тоа ја сваќаме улогата, тоа е јака сила која има влијание во обществениот развој и процес. Да, квалитетот на администрацијата е приоритетен, исто така и економијата е убава наука заради тоа што одредени работи се изразуваат во бројки. Ако погледнеме, например, одредени држави кои се членки на Европската Унија, каков процент имаат на вработени во администрацијата од своето население. Еве за илустрација само, ке тргнеме од оние кои што се на ниво споредливо со она ниво кое што Македонија го поседуваше во почетокот на поставувањето на самостојната држава. Значи, внимавајте, Австрија има 1,1%. Словенија има 1,3%. Ако погледнеме Бугарија и Естонија се наоѓаат помеѓу 1,9 и 2%. Една Грција, која што е критикувана за огромен број на вработени во администрациите, има 3,3%. Како можеме да го оцениме македонскиот просек, доколку ова се податоци од држави членки, кои функционално ја убавуваат нели улогата на администрацијата? Се смета дека нивото пред пристапување на одредена држава како членка на Европската Унија, секој па треба да тргнува од 2,7%, па плюс одреден додаток за дополнителни квалификации на луѓе што ќе ги водат преговорите, бидејќи главното прашање на која администрацијата ќе треба да одговори во наредниот период е дали таа може брзо да ги совлада преговорите за поглавијата за пристапување кон Европското семејство. Што тоа значи? Ако таа не е реформирана самата, како ќе може таа да ги спроведува реформите за сите нас? Да, на прашањето дали овие 128.500 и нешто ја одразува реалната состојба со бројноста, но на што значи јавен сектор? Видете, убаво е што владата излезе со бројката. Меѓутоа, сведоци сме дека во
неколку извештаи на меѓународните асоциации, вклучително на европското семејство, се посочува дека бројката веројатно е поголема од она што ја споменувате. Но веднаш ќе кажам, решението во суштина е во зголемување на бројот на активното население, односно она кое што создава вредност во оваа држава, од која што понатаму ќе ги плаќаме луѓето во соодветната администрација. Значи, ние мора да се свртиме во фокусот кон јакнење на капацитетите на бизнисот. Владата тоа недоволно го поддржува и ние мора да бидеме свесни дека зголемувањето на потенцијалот на македонскиот бизнис да биде конкурентен дома, не прво во Германија конкурентен. Така, завршница во делот на мерките на владата, како што најави уште Методија, ве молам, дали оваа бројка ја сметате за одрас на реалната состојба? Не мислам дека е реална. Дури ако ги земеме и бројките од буџетот, вие само кажавте дека 25 милиарди се овој предвидени за плати на доместоци, меѓутоа блок дотациите се 14,5 милиарди, во блок дотациите ви се платите на наставниците кои што се децентрализирани. Тие се таму. Значи тоа треба да го додадете горе. Видите, а добро табелата ќе видите дека целото образование е вклучено во тие 128 милиарди. Да. Да, вклучено е, меѓутоа не се 25 милиарди за плати само и 14 милиарди од блок дотации треба да ги додадете. Тие се во вкупно мерове на расходи. Имаме уште 29 милиарди на договорни услуги од каде што многу вонредни ангажмани се. Имаме дополнителни 106 милиони за плати. Не се за плати, тоа е друга категорија. Не се за привремени. Да, статистика да покажува дека 90% од блок дотациите завршуваат за плати. Не, блок дотациите, да. 90% од оние со одобрување. Методолошки не е исправно. Методолошки не е исправно. Да. Договорните услуги не се само за награди, бидејќи има стварно договорни услуги. Но благодотациите е исто најголемиот дел одат за платите на пред се образованието и нешто во социјалата, детските градинки и така натаму што се децентрализирани. Ама и тие се во оваа категорија. Како бројка се тука. Меѓутоа, пак ќе кажам, ова е табела која што е составен дел од одговорите на прашалникот во 2005 што го доставивме за кандидат за членство во ЕУ. Според оваа табела... Која година рековте? 2000? И пета, значи 10-11 години. Да. Состојбата која што е во оваа табела прикажана е всушност 31.12.2004. 96.000 вкупно јавен сектор, државни служби, војски, полиции, градинки, општински администрации, значи се пребројивме, лично учествувам во таа операција. Тоа е најтемелното пребројување и постоа никогаш немаме точна бројка. Одговорно тврдам, јас седев во администрацијата уште долго години, меѓутоа никогаш не успеавме ваква точна бројка да направиме. Кампањски беше спроведено, значи теренска проверка направивме. Ова е бројка. Сакате да ме убедите дека за 12 години ние сме зголемиле само 35.000... Тоа е 35 нас? Јавниот сек... Не, дозволете, тоа е 3.000 годишно. Ако е 3.000 годишно, никој, ама баш никој, нити дома, уште помалку Европа, ќе се замараше да ни каже луѓе што правите со вработувањето во јавен сектор. Значи, не се одвествува на логиката. Не може, едноставно не може. Ја инклинирам да се согласам со податокот ви е стар. 11 години стар податок не се споредува со ова. Ја верувам дека и методолошки се разликува ова што сега е објавено. Имаме нови закони, каталог, има слика која што е направена од надлежен орган кој што ја објавува јавно. И оттаму она што се објавува во извештајот на меѓународната заедница, односно напредокот за пристапувањето на Македонија кон Европската унија, е апроксимација дека може би таму не се оперира со конкретен факт. Овде имаме конкретен факт кој што е прикажан и е меритонен. Така да не би се сомневал во нешто што е објективно и зад кое што стои надлежен орган. Нема друг надлежен орган кој би го бранил тоа. Надлежен орган е Министерството за информатичко обштество и администрација. Прашањето беше дали беше све вклучено во таа бројка, што значи земање на плата од државата. Да, акционерските друштва во државна собственост се надвор од таквата бројка, сообразно моите расположливи информации. Овде влегуваат институции, немам табелата пред мене, ама таму стои јавни предпријатија. Волуменозни јавни предпријатија. Тоа значи македонски железници, македонски шуми, понатаму ЕЛЕМ и така натаму. И тука има сериозна бројка. Но ние треба да следиме одредени пазарни индикатори, затоа од најголемите македонски предпријатија кои се во државна, а кои се во приватна собственост, и овде има една очигледна вистина дека од првите 5-3 се во државна
во државна собственост. Тоа зборува дека степенот на вклученост на државата во извршувањето на функциите на администрацијата е многу големо и тука владата мора да сериозно размислува, односно не сме да само се води од своите политички. Да, на крајот од разговорот сме ве молам да ве прашам. Администрацијата останува таргет супер посакувана работа за невработените, но од друга страна ние сме сведоци дека во изминатиот период се промовираа владини политики и за стимулација на тие вработувања во приватен сектор кој што еве како што вели Наков треба да бидат генератори, таму треба да се гледа излезот за економијата. Колку помогна овие владени политики? Последното што беше објавено од владиниот отчет е дека бројот на невработени во изминатите години се намалил за 150.000 луѓе. Или бројот на вработени е зголемен за 150.000 нови. Да, на 700.000, точно ме поправивте. Значи имаме зголемување на таа вработеност. Помогна ли реално овие мерки за стимулирање на вработувањето, тука ги таргетираме и домашните фирми и странските компании кои што беа насочени, или административното место останува пак некако најпосакувано? За жал немаме квалитетни податоци. Значи ние имаме исклучително лоша статистика, и не можеме да правиме анализи. Се влегува на крај во доменот на спекулации, проценки и така натаму. Немате бројка која што е кредибилна и врз основа на која што ќе можете да кажете да имаме резултат. Башка, спомнавме веќе, не постојат механизми да следиме како владените политики се спроведуваат. Значи не постојат механизми, владата едноставно не ги предвидува и не можете да оцените дали било која програма владина на крајот по завршувањето имала реално ефекти позитивни или негативни или ништо немало овој поместување. Значи ни една програма не завршува со оценување. Ние имаме искуство, ако не подалеку од проектите кои што ги финансира Европска унија, Обединети нации преку UNDP и така натаму. Секој проект од кој ќе го завршите после 6 месеци до 12, доаѓа следна екипа некоја на експерти и прави оценка, евалуација на проектот. Што тој проект направил, како ги потрошил парите, дали парите се потрошени за намената за која што биле предвидени, кои се ефектите од тоа, направивме ли разлика? Оти се што правиме е да направиме некаква разлика, некаков напредок, некаков ишчекор напред. Тие тоа го прават и на крај имаат параметри и кажат да, ова беше успешно за нас или не, ова беше неуспешно, лекциите што треба да ги научиме се ова, ова и ова. Така. Ние за ниједна владина политика, за жал, немаме таква еволуција. Не е ворен, не е така, колега, се извинувам, меѓутоа, ние за секоја политика имаме отчет. А како? Видите програмите за активни политики за вработување. Годишна програма на влада, годишен отчет. Колку пари се за тие политики, утврдува буџетот. Како се потрошени, имате завршна сметка на буџетот. Значи не е дека нема отчет, има отчет. Ја не гледам причина да не верувате во институциите. Не, тоа се бројки, не дозволете, дозволете е како бројки кога имате пораст на вработување и намалување на невработеност. Значи не треба да се изразува сомнеш во институции кои се надлежни. Дали има некои други институции што објавуваат други бројки? Нема. Што значи, вие изразивте сомнеш во статистиката која работи по европски модел, по европски принципи, кои статистички бројки се веродостојни и влегуваат во системот на европска статистика. Оттаму, да се надоврзам на вашето прашање, какви се ефектите од владините политики? Имаме содејство, синергија на голем број мерки, мерки кои што се резултат на макроекономски политики, создавање на услови за водење бизнис, мерки кои што се резултат на директно поттикнување активните политики за вработување, на субвенционирање на работодавачите кон таргет групи да вработуваат одредени категории лица кои што пазарот на труд не ги прифаќа, оттаму се по поголем број невработени, млади и така натака. Мерки кои што одат директно во поттикнување и насочување во одделни сектори, да ве подсетам, значи субвенциите што се даваат, надоместоците што се даваат, олеснувањата за домашни, за странски инвеститори, сето тоа е сплет на мерки кои што делуваат во една насока. Значи, не е тоа резултат на една паушална или оценка или мерка. Да ве подсетам, транзицијата и трансформацијата направи армија невработени. Ние се уште ги лечиме последиците од таа транзиција и таа трансформација. Сосема е право професорот кога вика да се насочи влијанието кон секторот кој што создава најголем обем на вредности, материјалните вредности. И оттаму вработувањето во администрацијата, да, е атрактивно, но парите се во приватниот сектор. Видите, информатичари, банкари, осигурителни компании, тие ги влечат највисоките плати.
Оттаму атрактивноста на администрацијата заради високите оценки, строгите критериуми, познавање на вештини, знаења, јазик, тестирања, оценувања, ќе ја намалуваат атрактивноста на администрацијата, а ќе го зголемуваат интересот за струки кои пазарот на труд ги бара и ги вреднува, дебело ги плаќа. Затоа имаме недостиг на одредени струки, информатичарите не оѓаат лесно работа, оти се конјуктура. Од друга страна, пак, ако ги гледаме аспектите на поврзување, Македонија е мал пазар. Нема простор за раст и развој ако не се поврзува со Европска унија. Пазарот 500 милиони кој што е атрактивен да го поттикне развојот и отварањето за нови инвестиции. Да, морам да истакнам, мислам дека прашањето за развојот и на администрацијата и на бизнисот треба да се темели на три составни столбови. Првиот столб за кој подолго време се зборува во оваа држава, меѓутоа малку се тоа трансферира во реалноста, е дека мора да јакне поддршката на така наречените активни мерки со кои може да обезбедиме ние повратна средства. Тоа значи луѓето да основаат бизнеси или бизнисите кои што се постојни да ги поддржиме. Или сакам да кажам, тие се недоволни во однос на обемот на социјалните трансфери. Значи, сакам да кажам, овде мора да има поголем фокус. Она што има поддршка оној кој сака да развие собствен бизнес е дека тој покрај финансиската мора да има и обука од стојалиште на менеджментот, маркетингот, пазарното истражување и така натаму. Значи тоа е првиот сегмент, мислам дека овде треба многу похрабро, односно да се определуваат поголеми износи за оваа намена за да ги дадат ефектите. Значи, политики да опфатат поголем обем. Да, поголем опфат, така, и на понуда на мерки, и корисници и обем. Така, сосема оти тие втората, сега нудат, даваат, овозможуваат, тоа така, е факт. Втората насока е да го зголемиме степенот на искористување на предпристапните фондови. Овде да забележуваме дека Република Македонија многу малку го користи обемот на средствата по петте програми. Особено сакам да дадам акцент овде на делот на градењето на институциите, нивниот капацитет, и тоа е директно поврзано со реформата. Тоа е суптилен модел на реформа на администрацијата и тоа мислам дека треба да биде фокус во наредниот временски период. И третата работа што е, сметам, многу значена е треба да постои поголем меѓусебен однос на доверба кога се креираат определени профили на програми или поддршка на определени видови на знаење, вештини, искуства. Значи, државата да соработува со соодветните категории на корисници, тоа значи оние кои треба да ја добијат услугата, да ги слуша многу повеќе нивните потреби, отколку самата да формулира соодветни програми за кои понатаму ќе видиме во практиката нема интерес. Само сме да се вратам на администрација, завршија систематизациите, професорите станаа даватели на јавни услуги според новиот закон, како беше тоа? Законот го одреди тоа, да, и есме така даватели на јавни услуги. Така, да. Даватели, тоа некако иде со па видите, таа формулација малце се разликува од автономијата на универзитетот кој што се одесува на изборот во звања од доцент до редовен професор. И оттаму тоа е еден аспект, ако го зборуваме законот за високо образование, кој исто така треба да се модифицира и да се промени, и ова што е администрација. Професорите не се администрација. Професорите создаваат нови кадри, кои што треба да ги прифати пазарот на труд. Се согласувам, потребни се промени во сферата на образованието. Оно што го имаше образованието како автономија, треба да се го задржи. Да ја гради концепцијата за универзитет, базиран на современите потреби на пазарот на труд. Болонја процесот беше тоа. Како да се оформуваат струки и профили што се конјуктирни и барани. Не случайно прашав и од културата, тука ми беа гости пред известно време и тие велат и ние не сме даватели на услуги, па така сме регистрирани културни работници. Да, две работи треба да обединиме. Едната е потребата од промени, а втората е потребата од зачувување на самостојноста, автономијата и достоинството на тие професии. Така е. Значи, тие работи треба да ги обединиме и ние не може да затвараме очи на тоа дека универзитетите овакво треба да ја поседуваат суштинската автономија и тоа е патот кон развојот на науката. Карта Магнум преди 800 години, слобода на мисла, слобода на изразување. Тоа е неопходно, без тоа нема демократизација на односите. Од аспект пак на раст и развој, вложувањата, инвестициите, напорот да се привлечат инвестиции домашни и странски е клучот на оно што го викаме раст и напредок. Затоа што уопште не е лесно да се донесе странски инвеститор. Сум бил во фаза и да водам преговори во име на држава како да се дојде до странски инвеститор. Сомнителни се.
го поставуваат секогаш прашањето на работна сила, цената, да, едукацијата. Тоа е тема, да, професор. Тоа е сосема друго, многу поврзуваме со работната сила, со знаењето и потребата од високо квалификувано знаење. Без знаење нема нас. Така, ви благодарам за учеството Димовски, Пејковски, Наков. Ви благодарам. Благодариме на поканата. Благодарам. Благодарам. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и на довербата. Нова тема најавувам за 7 дена во ова студио. До видување.